Хрватите се успешни во бојкотот на продавниците, трговските синџири и бензинските пумпи поради постојаното зголемување на цените. Ова значи дека успеа иницијативата на Facebook групата Ау инспекторе, која ја формира Европскиот центар за извонредност на потрошувачите. Акцијата ја поддржаа и други здруженија за заштита на потрошувачите, синдикати, партии, а значајно е дека поддршка даде и министерот за економија. Оваа акција е резултат на тенденцијата за постојано зголемување на цените. Хрватскиот министер за финансии Марко Приморац изјави дека го разбира бојкотот и дека и тој денеска нема да оди во продавница. Премиерот Пленковиќ изјави дека бојкотот е важна порака која граѓаните ја испраќаат до трговците. Хрватската управа за јавни приходи излезе со податоци според кои износот на сметките во продавниците до 11 часот е за 47% намален во споредба со минатиот петок. Тоа е уште еден доказ дека граѓаните на Хрватска се на добар пат, барем еден ден, да ги поразат сите оние големи трговци кои постојано, неоправдано, ги зголемуваат цените на производите.